Немам намера со јавни преписки да бидам дел од сценариото за создавање раздор во корист на оваа власт. Председателот на ВМРО ДПМН Христијан Мицкоски му одговори на прашањата на неговиот претходник Никола Груевски. Жалам што се одлучи на чекорот да правиш јавна пародија и да служи за дефокус од криминалот на оваа криминална власт и те разбирам, но не можам да те оправдам, му одговара Мицкоски на Груевски. Никола, немам намера со јавни преписки да бидам дел од сценариото за создавање раздор во корист на оваа власт. Еден ден, кога ќе се видиме очи во очи, ќе ти кажам и детали ако си подготвен да ги чуеш. Нема да дозволам да се заборави што прави оваа криминална власт за да остане се подолго, користејќи атмосфера каде се губи надежта на граѓаните за правда и правдина. Ако ти сакаш раздор, тоа е твоја одлука, на која јас сум подготвен да се спротиставам, бидејќи не станува збор за лична битка, туку битка за Македонија која се повеќе тоне во криминал, каде се оди против волјата на граѓаните. А нас политичарите народот не бира и ние одговараме пред народот за нашите постапки. За Македонија не сме да има пазари договори под маса. Нема да дозволам лични договори и аранжмани за сметка на колективниот интерес. Ова не е 2018, ова е друго време. Како велеше, дополнува првиот човек на опозицијата, вистината е како шило, порано или подоцна ќе излезе, а вистината ја знаеме и јас и ти, но изгледа ја знаат и други кои ја кажуваат изминативе денови јавно, помалку или повеќе гласно и јасно, напиша Мицкоски откако вчера Груевски побара од него директен одговор за тоа дека наводно тајно преговарал со власта со цел уставни измени. Во врска со изјавата на Христијан Мицкоски за германскиот медиум Frankfurter Allgemeine Zeitung, а поврзано со мене го повикувам јавно да одговори на следниве две прашања. Прво, дали е точно дека тоа го кажал во изјавата за германскиот медиум? И второ, доколку е точно, дали може лично тој јавно да каже со кој мој потек, изјава, надпис или било што, јас сум се обидел да ја поделам партијата и да даде доказ дека јас сум прифатил валка на игра со власта, која треба да ја спроведам со помош на мои приврзаници во партијата. Мицкоски вчера во разговор за германскиот весник Frankfurter Allgemeine Zeitung го обвини Груевски дека е во тајна комуникација со владата со цел да се подели ВМРО ДПМН за да се протуркаат уставните измени. Според Мицковски, владата планира да му вети кривична неказнивост на поранишниот премиер Никола Груевски за да се избегне затворска казна.